Тоа не треба ги спречува спортистите, бидејќи ние го чекаме да бидат условите на врвно ниво, ќе треба спорта да ни стои во место. Ние сме докажале тоа дека и со вакви услови, дека може да се стигне до олимписки медал, пред се да се олимписка норма, што може би е потешка да освоите ви олимписка норма, отколку медал, бидејќи за освоите олимписка норма треба помените 5-4 години, кога се собират поени. За субјекте поени треба да идете на што повеќе надпревари, да взимате што повеќе медали, а олимпискиот медал се освојува само еден ден, бидејќи борбите сите се во еден ден. Така да не треба да им биде тоа на децата да не почнуваат со спорт или да се престануваат со спорт, бидејќи нема добри услови. Треба да почнат, треба да носат успеси и да ја подигнат свеста кај народот и кај тие луѓе што влијаат на некоја ситуација, да може да направат услови за сите подеднакви, да биде баш тоа како што треба.